Во дневникот на регионалната телевизија О2 ке гледате. Започна изградбата на автобуската станица во Охрид. Интензивно се работи на изградбата на автопатот Охрид-Кичево. Избрано идејното решение за градската куќа во Охрид. Дополнителниот заменик министер за информатичко општество и администрација Кирацовски од Охрид обвини за притисоци врз администрацијата. Реагираа градоначалникот Бакрачевски и секретарот Спасевски. Нов проект за развој на руралниот туризам во општина Дебрца. Познат редоследот на кандидатските листи за предвремените парламентарни избори на 11 декември. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме денеска. Покренив и избор на вести од светот и спортот. Започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Официјално започна изградбата на новата автобуска станица во Охрид. Утврден редоследот на гласачкото ливче за изборите на 11 декември. Жестоки судири меѓу анархистите и полицијата во Атина. Останете со нас. Првиот дневник на регионалната телевизија О2 е во 16 часот и 30 минути. Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија О2. Започна изградбата на автобуската станица во Охрид. Според најавите се работи за ултрамодерен објект, што ќе биде подигнат во текот на наредните 2 до 4 години. Официјално започна изградбата на автобуската станица во Охрид. Според најавите од транспортната компанија и туристичка агенција Делфина Турс, која ќе ја гради автобуската станица, се работи за ултрамодерен објект што ќе биде подигнат во текот на наредните 4 години. Почнуваме со најважниот дел, тоа е перонскиот, за да може од месец април непречено да се одвива автобускиот сообраќај во нови современи услови. Потоа следува изградба на следниот комплекс, во кој ќе има многу содржини необходни за комфорен престој на патниците. Во текот на изградбата на овој репрезентативен објект за градот, но и потоа, ќе бидеме добри домакини и ќе дадеме се од себе за беспрекорно функционирање на домашниот и на меѓународниот сообраќај. Со изградбата на модерната автобуска станица ќе се реши долгогодишниот проблем на охриѓани и туристите, кои автобускиот превоз го чекаа во несоодветни услови, а ќе заживее и овој дел од градот. Инвестиција која што во наредниве 4 години, колку што предвидува договорот за изградба на автобуската станица заедно со компатибилните намени во насока на изградба на еден современ трговски центар и бензинска станица, како и други пропратни содржини. Да им честитам за храброста да инвестираат токму во Охрид, да го развиваат бизнисот, а со тоа да ја развиваат локалната економија во Охрид и да создаваат услови за креирање на нови работни места, што всушност е и наша стратешка определба. Објектот е предвидено да има приземје плюс 4 ката и подкровје и други придружни објекти. Според деталниот урбанистички план, 70% од површината на инниот објект ќе биде наменета за автобускиот терминал, додека 30% се предвидени за компатибилни класи на намена. Вкупната површина на Охридската автобуска станица ќе изнесува 58.367 метри квадратни. Министерот за транспорт и врски Владо Мисајловски во интервју за телевизија Нова најави дека интензивно се работи на изградбата на автопатот Охрид-Кичево, а распишана е и постапка за реконструкција на делницата од Кичево до Гостивар во должина од 30 километри.
Интензивно се работи на изградбата на автопатот од Охрид до Кичево, капитален проект што вреди околу 400 милиони евра, како што најави министерот за транспорт и врски Владо Мисајловски во интервју за телевизија Нова, ќе бидат потребни уште 2 години за комплетирање на активностите, бидејќи, како што рече, се работи за најтешката траса што се гради во државава. Се работи за многу косини, се работи за тунели, се работи за многу виадукти, многу мостови и динамиката е добра. Постојано се зголемува бројот на активности и самата динамика расте. Гледам самите компании влегуваат со поголем елан и јас очекувам дека следниве години Македонија ќе добие 3 модерни автопати. Според министерот Мисајловски, во државава не се градат само експресни патишта, туку и магистрални и регионални делници. Ние распишавме и постапка за реконструкција од Скопје, односно од Кичево до Гостивар. Ни стража секако околу 30 км е патот и очекувам дека деновиве ќе потпишеме и договор. Зборам за градба. Како што најави министерот за транспорт и врски Мисајловски во денешното интервју на ТВ Нова, околу 6 милиони евра се издвоени за асфалтирање на сите патишта во населените места кои беа на удар на поплавите. Радиус архитекти од Скопје се стекна со третата награда во висина од 30.000 динари на реализираниот конкурс за избор на идено архитектонско решение за градската куќа Долни Сарај во Охрид. На распишаниот повик од Општина Охрид пристигнале 2 архитектонски труда. Според информациите од Бирото за јавни набавки, првата и втората награда не е доделена од страна на оформената жири комисија. Локалната самоуправа го публикуваше конкурсот на почетокот од март годинава. Планираниот објект ќе се состои од долно ниво, приземје и 2 ката. Најзначајна содржина од објектот е планираната сала за прием на странски делегации и за одржување на разни свечености. Во еден сегмент од идното здание во стариот дел од Охрид ќе бидат сместени национален ресторан и резиденцијални апартмани. Објектот ќе се гради на местото на некогашното здание Долни Сарај. Општина Охрид треба допрва да одлучи по кој модел на финансирање ќе гради идната градска куќа Долни Сарај. Дополнителниот заменик министер за информатичко општество и администрација Александар Кирацовски од Охрид обвини за партиски притисоци врз администрацијата. На неговите тврдења реагираа првите луѓе на Општина Охрид, градоначалникот Бакрачевски и секретарот Спасески, кои рекоа дека за овие 3,5 години раководење со Општината ниту еднаш не биле вршени отворени притисоци врз вработините во администрацијата за некакви политички агенди. Дополнителниот заменик министер за информатичко општество и администрација Александар Кирацовски денеска беше во посета на Општина Охрид, при што во изјавата за медиумите укажа на појави на политички притисоци врз работени во администрацијата и јавниот сектор. На градоначалникот на Општина Охрид, господин Бакрачевски, му предочив една ситуација во која што токму од оваа Општина, по налог на секретарот на Општината, во старата Општина Косел, во седиштето на старата Општина Косел, имаме така наречена казнена експедиција на обштинари кои што претходно биле неистомисленици со власта и работат во несоодветни услови, а тоа треба да се промени. Тоа е недозволиво. Тие вработени немаат никакви задолженија и работни задачи зададени однапред од секретарот на Општината, од една страна, а од друга страна пак се оценувани несоодветно и спротивно на закон. Потврденијата на Кирацовски се огласи и градоначалникот Бакрачевски и секретарот Спасески. Двајцата рекоа дека за овие 3,5 години раководење со Општината ниту еднаш не биле вршени отворени притисоци врз вработените во администрацијата или јавните предпријатија за остварување на некакви политички агенди. Таквиот тренд секако дека ќе се задржи до крајот на мојот мандат. Јас како градоначалник ќе ги вложам сите напори локалната администрацијата во локалната самоуправа да биде максимално заштитена и да биде ослободена од било какви влијанија за политички цели или да биде политички злоупотребена. Апсолутно, ниту како човек, ниту како секретар на локалната самоуправа, не сум извршил било каков притисок врз ниту еден вработен во
локалната самоуправа, господинот Кирацовски, одговорите може да ги побара и во блиските луѓе на нивни функционери од СДСМ кои што работат во локалната самоуправа, кои што секојдневно комуницираат со мене како секретар на таа локална самоуправа и навистина ќе добие одговор дали секретарот на локалната самоуправа од Охрид правил или не правил притисок за нешто врз некого. Бакрачевски укажа и на потребата сите субјекти како од политичките партии, така и од државните институции, а не само локалните самоуправи, да вложат максимални напори да се спречат евентуални можности за политичко влијание врз работените во јавната администрација. Денес во просториите на UNDP се одржа доделување на техничка документација за инфраструктурни проекти за развој на руралниот туризам во Општина Дебрца. На средбата присуствуваа постојаниот представник на UNDP, Луиза Витон, Министерката за локална самоуправа Шире Телези, Државен секретар во Министерството за локална самоуправа Билјана Цветановска-Гуговска. Се работи за техничка документација за локалитетот Сини Вирој, во кој е предвидено негово поврзување со 5 километри локален пат, кој ќе ги поврзува селата Белчишта и селото Новосело, изградба на паркинг простори за автомобили и автобуси, изградба на пешачка патека од природни материјали во должина од 1 километар, изградба на 4 видиковци од природни материјали, камени, дрва. Градоначалникот Игор Трајковски истакна дека овој проект ќе допринесе за развој на локалитетот Сини Вирој, за развој на руралниот туризам во Дебрца, како и можност на Општина Дебрца да аплицира на европските фондови со подготвен проект. Државната изборна комисија денеска спроведе ждрепка за редоследот на кандидатските листи за предвремените парламентарни избори на 11 декември. Познат редоследот на партиите на гласачкото ливче. Прва на листата ќе биде ВМРО ДПМН, ДПА под број 2, СДСМ 4, ДУИС 3, според редоследот од ждребувањето. Со реден број 6 ќе биде ПДП. Коалицијата за промени и правда ќе биде под број 5. Либералната партија број 8, Левицата 11, БЕСА 10, Алијанса за албанците 7 и ВМРО за Македонија под реден број 9. Граѓаните на 11 декември ќе избираат меѓу кандидатите на коалицијата за подобра Македонија, предводена од ВМРО ДПМН, опозицијската коалиција предводена од СДСМ, коалицијата за промени и правда, коалицијата ВМРО за Македонија и коалицијата Алијанса за албанците, која што е сочинуваа Движењето за реформи, ДПА, Унитети и НДР, како и партиите ДУИ, ДПА, ПДП, ЛП, Левица и БЕСА. Во понеделник почнува изборната кампања за предвремените избори, која што ќе заврши на 9 декември. Амбасадорот на Европската Унија Самуел Жбугар заедно со амбасадорот на Кралството Шпанија денеска беше во посета на Општина Тетова. Жбугар истакна дека сигналот испратен со изборите кои следат ќе биде клучен дали Македонија ќе продолжи на патот кон Европската Унија или не. Демократски и кредибилни избори се потребни на Македонија, кои ќе бидат предуслов за внатрешна нормализација на состојбата, која потоа ќе ги поправи односите и патот кон Европската Унија. Сигналот кој ќе биде испратен со овие избори ќе биде многу важен. Сите ние повторно да се ангажираме и да ги подобриме односите на Европската Унија и Македонија, истакна евроамбасадорот Самуел Жбогар. Очекуваме политичките партии да ги представат своите визии за подобра иднина на вашата земја. Ние како Европска Унија ја гледаме вашата перспектива во нашето семејство. За време на изборите ќе се фокусираме на заложбите кои политичките партии ќе ги предложат за реформи и дали и после изборите ќе бидат подготвени да ги исполнат предизборните ветувања. Доколку кампањата и целиот изборен процес не оди во вистинска насока, ќе треба да се погрижат државните институции. Сепак, целата процедура ќе биде следена од меѓународен мониторинг, чија оцена ќе биде многу значајна за земјата, истакна Жбогар.
Проценката на меѓународните наблюдувачи ќе биде клучна, особено за нашата понатамошна соработка. Политичките партии уште во август се договорија за условите во врска со изборниот процес. Јас сметам дека има напредок. Има и подобрување во медиумското известување. Затоа очекувам дека овие избори ќе бидат начин да се покаже правото и демократско однесување и на граѓаните, и на партиите. Самуел Жбогар денеска беше во посета на општина Тетово. Најпрво на средба со градоначалникот Арифи, а попладне во оствари средба и со граѓани, сакајќи да ги слушне нивните мислења и ставови. Граѓанската асоциација Мост за наблюдување на изборниот процес и на денот на гласањето ќе ангажира околу 3300 наблюдувачи на целата територија на Република Македонија. Граѓанската асоциација Мост проектот го спроведува согласно меѓународно признатите стандарди за домашно наблюдување на изборите. Мост за денот на изборите обезбеди 3300 наблюдувачи. Од Мост ги повикуваат граѓаните лично да се пријават во 18 регионални канцеларии низ целата држава, кои ќе бидат отворени од 10 до 18 часот. Податоците со контакт информации за регионалните канцеларии информираат од Мост, ќе можат да се пронајдат на нивната интернет страница. За пријавените граѓани ќе биде организирана специјална обука, а потоа ќе бидат распоредени на гласачките места како наблюдувачи. Од Мост најавуваат дека наблюдувач во мисијата на граѓанската асоциација може да биде секој граѓанин со право на глас, кој е подготвен непартиски, непристрасно и објективно да го наблюдува процесот и да известува за наодите. При селектирањето на наблюдувачите предност ќе имаат оние кои веќе биле ангажирани како наблюдувачи на Мост на претходните изборни процеси. Граѓанската асоциација Мост проектот го спроведува согласно меѓународно признатите стандарди за домашно наблюдување на изборите. Проектот домашно наблюдување на предвремените парламентарни избори 2016 е поддржан од амбасадата на Обединетото кралство на Велика Британија и Северна Ирска, УСАИД преку Националниот демократски институт, Швајцарската агенција за развој и соработка, амбасадата на Кралството Холандија и Националниот фонд за демократија. Од Мост наведуваат дека нерегуларности ќе може да се пријавуваат на бесплатната телефонска линија 080 080 080. Таргет е најновиот случај што го покрена специјалното јавно обвинителство, а кој се однесува на незаконското следење на комуникациите во период од 2008 до 2015 година. Предмет на истрагата е кој, на кој начин и со кои средства вршел незаконско следење на комуникациите. Мотивите за прислушувањата, како што рече обвинителката Фатиме Фетај, треба да ги покаже истрагата. Во случајот Таргет, кој го покрена специјалното јавно обвинителство, осумничени се 10 лица, од кои тогаш, а дел и сега се вработени во управата за безбедност и контраразузнавање, од невисоките раководни позиции до најниските ешалони. Се товарат за кривично дело злоупотреба на службената положба и овластување. Обвинителката Фатиме Фетај појасни дека доказите со кои располагаат упатуваат на основано сомнение дека преку системите во УБК од 2008 до 2015 година незаконски се следени најмалку 5827 телефонски броеви. Една од последиците од незаконското следење на комуникациите е потешката повреда на правата на лицата кои што биле чисто комуникации биле следени на ваков начин, односно без судска наредба. Дел од овие лица, како оштетени лица, предјавија оштетно побарување. Прво осомничениот од УБК, кој бил на раководна позиција, како што рече таа, давал наредби за внесување на телефонски броеви во системот за следење за лица од политичка фела, од бизнис фела и од новинарска фела, иако немал никакво законско право за тоа. Второ осомничениот пак, во координација со прво осомничениот, самостојно го организирал процесот на прислушување, додека пак трето осомничената, постапувајќи по наредби на второ осомничениот, противзаконски проследувала телефонски броеви кои требало да бидат следени. Воедно, од прибраниот доказен материјал произлезе и сомнение дека незаконското следење на комуникациите продолжило и откако беше обелоденета аферата со прислушкувањето. Како податок, можам да ви презентирам дека, например, на 31.12.2015 година
незаконски биле прислушкувани вкупно 138 телефонски броеви. Специјалното јавно обвинителство до сега покрена истраги за случаите тортура, Титаник, транспортер, ТНТ, тврдина, трезор, топлик и тендери. Дебарско-Кичевската епархија ги известува своите православни верници дека во понеделник на 21 ноември во манастирот Светина Омохридски Охрид ќе се служи света архиерејска литургија по повод празникот Собор на Свети Архангел Михаел. Литургијата ќе започне во 8 часот и 45 минути, а со неа ќе чиноначалствува митрополитот Дебарско-Кичевски господин Тимотеј. Ракометните суперлигаши во следните три дена ќе одиграат 4 надпревари од 11-тото коло, а дерби дуелот се игра во Охрид вечерва во салата Билјанини Извори со почеток во 19 часот и 30 минути. На овој надпревар ќе го дадеме максимумот од нас. Се надеваме дека секој ќе изврши задачата што ја бара тренерот од нас и дека накрај ќе се радуваме на победа, изјавија на пресконференција охридските ракометари. Ракометарите на Охрид 2013 во 10 мечеви сезонава имаат претрпено само еден пораз од Еврофарм работник во Битола, а токму оваа екипа гостува во рамките на 11-тата рунда од Суперлигата. Истоимената екипа која со 25 бода е лидер на табелата го пречекува третопласираниот работник Еврофарм вечерва со почеток во 19 часот и 30 минути во спортската сала Билјанини Извори. По првите 9 кола сме први на табелата. Сеја повторно почнавме по втор пат да играме со екипите. Првиот надпревар беше со работнички кои годинава има една млада екипа и успеавме рутински да ја совладаме. Вториот круг надпревари го играме со работники, ќе се обидеме да се покажеме во добро светло и да се радуваме на уште една победа. Дербито за фармацевтите со Охрид доаѓа во незгоден момент затоа што три дена предходно претрпеа пораз од Белистер во битолската градска пресметка. Работник е екипа составена од интернационалци, бивши македонски репрезентативци, искусни играчи, квалитетни играчи. Затоа имаме и еден пораз од работник. Тој пораз имаме досега, не знам, 8 или 9 победи, еден нарешен резултат и еден пораз, ама поразот најмногу не боли и ни стои како црна точка цело време. Се надеваме дека на овој надпревар ќе го дадеме максимумот од нас, дека секој ќе изврши задачата што ја кажува тренерот, што ја бара од нас, и дека на крај ќе се радуваме на победа. Публиката не е голем соиграч, да кажам. Осми играч на теренот ни дава ветар во грб. Се надам дека денеска ќе дојдат во што поголем број да ни дадат поддршка за да ги вратиме бодовите што ги загубивме насречно во Битол. Утре на програмата се два дуела: Пролет Вардар јуниор со почеток во 14 часот и Радовиш Металург 2 со почеток во 18 часот и 30 минути. В недела од 12 часот играат Работнички Борец, а надпреварот Прилеп Пелистер е одложен. Во дневникот на регионалната телевизија О2 минути за временската прогноза следува метео на О2.
Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следавте првото издание на Дневникот. Останете со О2 телевизија и имајте пријатно попладне.